Нас вчера ни дадоа едно соопштение под кои услови треба да си одат овие вработени, 130 вработени, за да влезат во законот. Значи, тие услови се да си одат веднаш, да влезат, мислам, да бидат под трудо, а опремнина да не зема во моментов, значи, опремнината да му остане во побарување. Значи, во ниеден закон тоа не го пишува дека опремнината останува во побарување, туку пишува на самиот ден на потпишување на тоа решение дека треба да му се исплати опремнина. На овие вработени опремнината му е пресметана на сите во висина од седум плати, седум просечни плати. Па овие луѓе излегоа овдеке со револт и понатаму да продолжиме да бараме дали од страна на владата или од страна на директорот некој да го реши овој проблем и да му исплати таа опремнина и да дадат една цврста гаранција дека овие луѓе ќе влезат во процесот за технолошки вишок, мислам, за до нивно пензионирање да земаат некој надомест. И затоа нашиот револт повторно ќе треба да го искажеме со протестирање или со активирање на штрајкови.